Поетската книга «Да не ми е сон» е најновото дело на писателот Зоран Пејковски. Збирката е промовирана во Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски во Битола, при што рецензентот професор доктор Златко Жоглев посочи дека збирката испраќа силни екзистенцијалистички пораки. Навистина лирска и многу сензибилна поезија и затоа правам некој споредби со познатата поетеса Кристина Росети. Пејковски, ако е познат драмски автор, со ова дело пренесува дел од своите поетски инспирации. Попишуваш драмски текст, се внесуваш во драмата, целосно во динамиката, во драматургијата, во приказната материја. Поезијата е сосема друга приказна, каде што можеш да доработуваш. Актерот Петар Горко за време на промоцијата рецитираше песни од збирката во музичка придружба на младиот музичар Лука Тошев, кој изведе класични дела на гитара.